Фолкерот Благоја Груевски, кој што кажува отворено дека публиката го препознава како ултранароден пејач, не ја исклучува можноста за пеење и на забавни рефрени, бидејќи бележи бројни соработки и со забавни музички имиња, но сепак повеќе го милува народниот мелос. Сѐ повеќе милува да го пее реканскиот мелос, песни кои се пееле ододамна во овој крај, но и денес, иако се малку подзаборавени, фолкерот Благоја Груевски знае да ги донесе на еден многу убав и својствен ритмички такт пред помладата публика. Како што, впрочем, и самиот вели, него повеќе му лежи народната музика. Генерално мене ми лежи народна музика, она типична македонска народна музика, не мора да е реканска. Така. Јас сум од тој крај, затоа луѓето ме врзуваат со тој мелос. Така. И не е случајно, затоа што јас пеев такви песни. Првите песни што ми ги правеше татко ми беа ново создадени, ново тој рекански мелос, како Јано Јанинке. Така. Се спомнува таму и Радика. Да. Туѓино јабано, Невено, Невен в градина. Да. Марија, Марија. Да. Тоа се сѐ нови песни, мислам, тогаш беа нови, ново создадени, но правени во тој мелос. И луѓето веќе ме класифицираа како рекански пејач. Сепак Благоја милува да пее фолклорна музика од речиси сите краишта на нашата земја. Како што вели, е типичен народен пејач, иако имам екскурзии и во други стилови, како соработка со забавни музичари, но публиката не ме доживува на друг начин, туку само како ултранародњак, вели Благоја.